транспарентноста на владата е од клучно значење за довербата на граѓаните. Граѓаните во главном ја градат довербата врз основа на перцепција и лични искуства, а ретко врз основа на факти и научни мерења. Иако фактички транспарентноста и отчетноста може да биде висока, довербата може да биде ниска и за тоа исто така играат улога и други клучни фактори. Ако сега, например, излеземе надвор од оваа сала и прашаме граѓани колкава е транспарентноста на владата, која што според мерењата е 100%, тие нема да одговорат со научен методолошки измерен факт, туку ќе одговорат каква е нивната перцепција и искуство на темата за која што се прашаме. Доколку пак прашаме колкумина од нив ги следат информациите директно од каналите на владата, а колкумина преку медиумите, ви гарантирам дека повеќето, ако не и сите, ќе послушат дека информациите за работата на владата ги следат преку медиумите. Имаме сериозна ниска доверба на граѓаните, нивната перцепција кон целиот овој процес е нешто на кое што мораме сите да поработиме. Или накратко, имаме епидемија на недоверба. Изразено на скала од 1 до 10, владата, собранието, политичките партии, јавното обвинителство имаат оценка од 2.5, 2.7 и 2.8. Судовите 2.4 и тоа велиме дека имаат најниска недоверба. Председателот на државата ужива малку поголема доверба од 3.5, полицијата 3.8, локалната власт 3.7, каде што можеме да кажеме дека имаме умерена доверба, а институција со највисока доверба е армијата. Но од друга страна, исто така треба да го отвориме и прашањето за довербата кон медиумите. Медиумите имаат доверба од 3.5, исто колку што и невладините организации, но исто така, на ниска доверба или умерена се и меѓународните организации и сојузи како Обединетите нации, НАТО 3.9 и 3.8, Европската унија 3.5 и верските заедници кои имаат исто така повисока умерена доверба 4.4. Овие бројки на перцепција и на недоверба се една ладна шлаканица за сите нас и мораме сите заедно кои учествуваме во јавниот простор да поработиме малце да ја смениме перцепцијата заради тоа што таму каде што има недоверба, всушност имаме пасивизирано граѓанство.